ВМРО ДПМН е една од најбогатите партии во Европа според квадратурата која ја поседува како политичка партија. Има 93 имотни листи за партиски седишта низ Македонија, во кои имотни листови се впишани 33.238 метри квадратни објекти, земјоделско земјиште и пасишта. Според пазарната вредност, вкупниот имот се проценува на околу 60 милиони евра, додека само новото седиште на партијата во центарот на Скопје вреди околу 40 милиони евра. После ВМРО ДПМН, најголем имот во Европа поседува партијата на центарот во Шведска, чиј имот се цени на околу 53 милиони евра. Христијанско-демократската партија на Ангела Меркел во Германија поседува имот од 50 милиони евра. Лабористичката партија во Велика Британија има недвижности во вредност од 9 милиони фунти, додека конзервативната 11 милиони. Вртоглавиот раст на имотот на ВМРО ДПМН започнува во 2006 година, кога и станува носител на власта на чело со Никола Груевски. Поранешниот сојуз на комунисти на Македонија, поранешниот, како единствена партија, да му се собере се, системот беше еднопартиски. Партиска држава беше, комплетно. Имаше 168.000 членови Сојузот на комунистите на Македонија. Членовите на плата им, со исплатата на платите им се содржуваше членарината. Со пропис одредено. Па немаше, веројатно, 60 милиона простории имот. СДСМ во катастарот за недвижности се јавува 14 пати, а поседува имот со вкупна површина од 4120 метри квадратни. Од оваа површина половината отпаѓа на седиштето на партијата, која е поранешна државна зграда трампана во 1993 година. Друг поголем имот партијата има во Битола. За разлика од нив, ДУИ има 4 имотни листови, од кои 3 во Скопје. Највредна од овие имоти е зградата на партиското седиште со вкупна површина од 1533 метри квадратни во Чај. Дискутабилно за соговорниците кои ги консултираше СКУП, Македонија е потеклото на парите за купување на овој имот. Значи, како е создадено? Со кои ресурси е создаден тој имот на партија? А знаемо денеска по имотни листови, знаемо по нивната материјално-финансиска состојба, дека партиите се најбогатите институции во државата. Судејќи по извештаите, партиската сметка на најголемата владеачка партија во последните 3 години постојано се зголемува. Не може да се пожелат ни од ДУИ и ДПА, бидејќи и кај нив од година во година сумата пари која им легнувала на сметка е поголема, што не е случај со СДСМ. Од каде доаѓаат и како се трошат партиските пари? Колку се реални бројките во извештаите? И зошто партиите ги кријат финансиските извештаи кои не може да се видат на нивните веб-сајтови? Ако вие погледнете дека политичките партии, само ако пресметите за кампањи колку дава, тоа е лесно пресметлива димензија, ќе видите дека одат на избори со по неколку милиони евра на изборите. И сега го поставам од каде доаѓа тоа финансирање. Уште поинтересно е што ќе видите, ај некои пари доаѓаат дори формално на сметка. Меѓутоа барем 2/3 од тие пари не доаѓаат на сметка и најверојатно се праќаат со кеш во телевизиите или се плаќаат преку некои индиректни услуги, односно повторно доаѓаме до една масовна корупција. Луксусни автомобили, станови, куќи. 170.000 членови, а само 2 вработени на партискиот список на најголемата владеачка партија со плата од околу 1500 евра. Пред 3 години пак немало ниту еден вработен во партијата. За оваа тема загриженост покажа и поранешниот ЕУ медијатор за кризата, Питер Ван Хауте, кој изрази сомнеж за потеклото на парите во партијата, непосредно пред да биде прогласен за непожелен во земјава од партијата на Груевски. Мислам, сите ние знаеме дека се работи за, како да кажам, за одреден театар околу целата таа работа и дека се разбира одговорот невозможно е така големи партии да функционираат со еден вработен. ВМРО си разработи шема тие операции партијските што се вршат да ги вршат луѓе кои тие ги примиле во државна служба и повеќе ја терат партијската работа отколку што ја тера државната служба. Иако во опозиција, СДСМ со вкупно 29 вработени на својот грб делува како да е на власт.
Нивните плати се многу помали од нивните политички опоненти, но некако оние во таборот на албанските партии ДУИ и ДПА, кои имаат по 4, односно 1 вработен во партијата. Ако имате некои луѓе кои што постојано работат таму, а немаат формално правен заснован работен однос, не се на друго место вработени, то значи земаат пари под рака, во кеш. Значи самиот тој индикатор покажува дека нешто не е во ред. За познавачите на политичките прилики, македонските политички партии се основа за корупцијата. Корупцијата на некој начин извира од тука. Ако извира од политичките партии, кои што се платформа од кај се делегираат кадровските решења низ институциите, значи можете да замислите како пенетрира, како се мултиплицира и како се помножува таа корупција по сите основи на институциите. Корупцијата е како карцином. Корупцијата е како рак во едно тело. Значи, вие, ако таа се појави и ако не се исече на почетокот, она секој ден се шири, метастазира. И на крај ќе си го изеде телото, односно органот каде што настанал. Тоа е една голема корупцијска шема. Сите се правиме луди во Македонија и тоа функционира 25 години и најверојатно ќе продолжи во идниот мандат. Големата дискрепанца помеѓу приходите и расходите на политичките партии се гледа и во парите што се потрошени за последните парламентарни избори во 2014 година. Владеачките партии ВМРО, ДПМН и ДУИ потрошиле многу повеќе пари во однос на СДСМ, односно ДПА. Но генерално може да се заклучи дека овие партии трошат повеќе пари отколку што добиваат. И изборите ги завршуваат во минус. Симптоматичен е и начинот на кој партиите се рекламираат во медиумите. Државниот завод за ревизија утврдил прекршување на изборниот законник за политичко рекламирање во медиумите. Цената на услугата искажана во фактурата за политичко рекламирање доставена од еден радиодифузер е за 50% пониска од цената утврдена во ценовникот за политичко рекламирање. Тука има елементи доста на корупција, односно медиумите да ги коруптират политичарите и политичките партии или политичарите да ги коруптират медиумите. Затоа тука треба органите на државата, сега е модерно, нели, специјалното јавно обвинителство, меѓутоа специјалното јавно обвинителство е само создадено за една тема на материја. Значи имаме еден куп на државни институции кои што треба да се позанимаваат со овој феномен. Почнува, нели, од ревизорските извештаи и може да заврши многу далеко. Уште полоше со односот помеѓу позицијата и опозицијата во албанскиот блок. ДУИ за изборите во 2014 година потрошила околу 570.000 евра, што е скоро 4 пати повеќе од СДСМ и 70 пати повеќе од ДПА. Ако сите медиуми ги имате наклонето према една страна, едноставно таа опција и таа политичка партија ќе победи секојаш кога сака и како сака. Затоа што и најдобрата идеја и најдобрата програма, ако не биде достапна преку медиумите до граѓаните, едноставно граѓаните нема да знаат за таа понуда и нема да знаат за што се работи. Може да биде било кој денеска сатанизиран со полувистини или никакви вистини и тоа е на штета на демократијата, на штетата на еднината на државата, на штета на сегашноста на граѓаните на Република Македонија. Изборите, иако уште не почнати, ги принудија партиите на големо да трошат за предизборните активности, а за потеклото на парите алармираа од Transparency International Македонија и Центарот за економски анализи. Нивната порака е иста како и она од експертите. Се додека не се вклучат надлежните институции да испитаат од каде доаѓаат средствата, ќе постои сомнеш дека тоа се црни пари.